Последен аплауз за големиот актер Лјупчо Бреслиски упатија денес неговите колеги во театарот во Штип. Во чести сеќавање на неодамна починатиот актер на Народниот театар во Штип Лјупчо Бреслиски, денес колегите со омаж за неговите улоги се простија од својот колега, како што велат најголемиот влюбеник во театарот меѓу актерите. Фалцот на змијата, улога негова Мунго. Балканска 3А, улога Илија. Танц со бракот, улога гостин, слуга колега. Училиште за жени, улога Арнолд. На 3,5. Кошмар, улога Боге. Секс таблетки, улога Джула Вердеш. Ја играме Федра, улога драматургот. Мрсна чуденка, улога Синокушулашот. И исто така овде во својата матична куќа режираше монодрамата Кројцерова соната. Покрај нели театарските ангажмани, тој имаше и доста впечатливи улоги во телевизијата и во филмот, како што се трзвија Скопје пред дожд од големата вода преку езерото. Ќе останат сите овие улоги да не подсетуваат на неговиот талент и на неговата големина. Славам. И сеја Петченикор, и Климент, и Рома, Офицки чудотворце, и все сети, помилуе, и спасет. Минал ти дојдја, то деки ми се така сума, човече. Кај сте со сестра, тиба, кај сте сте лавот? Живот од друго сраќе, не ти бе не ги сирате. Ти бе нашето нешто,